На гостини е ова утро доктор Јорданка Маџовска, специјалист по педиатрија во Аџибадем Систина, каде што ќе се зборува за најсовремениот третман на вродени срцеви заболувања. Суза, драга моја колешка, добро ви утро. Добро утро и за гостинката. И јас го најавив што ќе биде темата на вашиот разговор и ќе ве оставам така да Сузе повели. Едно декемвриско добро утро. Јас вака прко сам на декември со летни бои, бидејќи не би сакала зимата толку рано да ја внесеме во нашето студио. Ти благодарам. Ја и честито ефтина струја, па да видиме дали нашите броила ќе ги фати. Ќе видиме како ќе биде на светките на крајот од месецот. Ти благодарам. Верувам дека во овие минути кои што следат, доктор Маџовска официјално добре дојде во Алфа. Не ви е прв пат и верувам дека многу родители, ама и баби и дедовци ќе сакаат да не слушаат со внимание со оглед на тоа што болницата Систина располага со еден педиатриски оддел на кој што е особено горда, а вие како педијатар би сакала ова утро првично да не запознаете со што се располага одделот и кои се предностите во однос на сите други клиники во Македонија. Добро утро на вас и добро утро на сите гледачи на Алфа телевизија. Ви благодарам на поканата. Често доаѓам и веќе убаво се чувствувам во вашето студио. Доаѓам од клиничката болница Аџибадем Систина, од одделот интензивна детска кардиохирургија. Тоа е специфичен оддел пред се по пациентите кои што ги третираме. Тоа се педиатриски пациенти од раѓање, од новороденички период па до 16 годишна возраст со вродена срцева мана. Значи предоперативно и постоперативно, но одделот прифаќа и пациенти кои што се во животозагрозувачка состојба од хирушка или од нехирушка причина. Но секако главната причина за нашето постоење се пациентите со вродена срцева мана. Нашиот оддел е специфичен не само по третманот на пациентите, туку и по техничката поддршка. Секако за да можат ваквите пациенти да се третираат, потребни ни се и голем број на апарати, пред се вентилатори за одржување на дишењето, инвазивна, неинвазивна поддршка. Потоа, доколку имаме потреба за диализирање, за прочистување на крвта, имаме такви апарати во услови на претечко затајување и прекинување на работата на срцето. Имаме ЕКМО апарати, потоа голем број на апарати кои што ни даваат прецизно и сигурно лекување на пациентите со специфични лекови, потоа апарати за диагностика, ехоапарати, гасни анализатори, бронхоскопи и така натака, се што е потребно за лекување на ваквите пациенти. Битно е дека во склопот на нашата болница имаме и транспортно возило кое што е опремено со транспортен инкубатор за да може и безбедно да си ги донесеме пациентите од другите болници или од другите градови. Сепак нашиот оддел е специфичен и единствен, можам да кажам, во нашата држава, но и во околината, така да неретко се случува да треба и од соседството да земеме некој пациент и да го третираме во нашата болница. Сите наши пациенти кои што се државјани на нашата република и имаат вродени срцеви мани се третираат во нашата болница со сите овие услови што ви ги кажав и тие се со фондовска наплата. Значи тоа е најбитната работа, што сите предвремено родени бебиња кои се третираат во вашата болница се ослободени од плаќања и се на терет на фондот. Па секако дека е големо олеснување за родителите. Се разбира. Сепак да се добие услуга, да ги добијат условите кај вас, а сето тоа да чини бесплатно, навистина. Што всушност значат? Кои се причините? Има ли истражувања кои се причините зошто и кога најрано може да се забележат во утробата на мајката овие вродени срцеви заболувања и во колкав процент се јавуваат? Така, значи вродените срцеви мани се најчестата патологија во педиатриска кардиологија. Тие се застапени 0,8% од сите живородени новороденчиња или се јавуваат од 6 до 9 новороденчиња на 1000 живородени новороденчиња, што значи дека кај нас од 20.000 до 25.000 годишно што се раѓаат новороденчиња, ќе има од 200 до 250 бебиња што се со вродена срцева мана. На светско ниво е 1,35 милиони афекција на новороденчиња, што значи не е мала бројката и таа е во склоп со наталитетот во една држава.
и на овие новороденчиња кои што се раѓаат со вродени срцеви мани, кај 50% од нив ќе треба итно да се направи некаква си интервенција веднаш после раѓањето, а кај останатите, сега зборувам процентуално, а кај останатите може да се врши интервенција до 3-та или 4-та годишна возраст. Како причини најчесто се поврзуваат со тератогено дејство на некои вирусни инфекции, како што се вирусот на рубеола, токсоплазмоза, цитомегаловирус, варичела, кои што вируси ги напаѓаат мајката рано во периодот на органогенезата, значи рано во периодот на бременоста, тоа е некаде првите недели од 3-та до 7-та гестацијска недела, кога всушност тогаш настанува нормалното создавање на срценцето. И практично вродените срцеви мани се подразбираат пореметено нормално создавање на срцевите кавитети и или крвните садови кои што излегуваат или влегуваат во срцето. Може ли да биде наследен фактор? Да, секако, значи наследен фактор, потоа генетски фактори кои што се заедно со надворешни аерозагадување, на пушење, зрачење, наркотични дејства, кај рано во периодот на органогенезата сите можат да бидат причинители за поголем процент во создавање. Потоа болести одредени кај мајката како диабет или некои метаболни заболувања, одредени лекови ако се примаат повторно, значи тоа е во критичен период, периодот на органогенезата, не само за срцето, него за сите органи кои што се создаваат, значи хромозомопати исто, тоа е во склоп на генетските заболувања каде што покрај нарушувањето во нормално создавање на срцето имаме нарушување во нормално создавање на други органи, па покрај вродени срцеви мани имаме и други пореметувања истовремено, и тие се хромозомопати како што се Даунов синдром, Диџорџ синдром, Алажил, Нунан, и тие пациенти исто ги имаме на нашиот оддел. За жал некогаш не можеме да докажеме или пак да линкуваме зошто настанала вродената срцева мана, и за жал исто така не можеме да ја превенираме, да го превенираме настанувањето на вродена срцева мана, но со помош на фетална ехокардиографија која што се спроведува кај мајката за време на бременоста, можеме рано да откриеме дали пациент новороденчето, поточно бебенцето, ќе се роди со вродена срцева мана, и во тие услови треба раѓањето да се одвива во центри каде што има центри за третирање на вродена срцева мана, затоа што често, доколку станува збор за сложена срцева мана, потребно е веднаш прифаќање на новороденото, може би да треба поставување на механичка вентилација или пак започнување на некои специфични лекови со цел одржување на тие фетални комуникации кои што се и како потребни кај цијаногените срцеви мани. Во однос на типовите, какви типови на вродени срцеви мани, вака најлесно е да се направи, да се поделат на едноставни и сложени, кога има повеќе аномалии на срцето, но ние вака од лекарски аспект најчесто ги делиме според движењето на крвта или според хемодинамиката, дали се движи крвта од лево кон десно, дали имаме комуникации, па така се движи крвта, или пак може би обострано и десно и лево, и значи тие се цијаногени, целите бебиња се модри, или пак може би немаме шантирање или значи пореметено движење на крвта, но сепак имаме стеснување на одредени комуникации, дали е тоа на аорта, на пулмонална артерија. Така да од овие сите поделби сепак најчесто би ги спомнала, најчестите причини се дупка помеѓу предкоморите, дупка помеѓу коморите, одржување на фетални комуникации после периодот кога треба да се затворат, од посложените срцеви мани, тетралогија фало, транспозиција на големи крвни садови, аортна стеноза, пулмонална стеноза, сите тие се многу чести вродени срцеви мани и ние често ги третираме, често ни доаѓаат такви пациенти, ако морам да споменам дека последниве 2 години имаме се почесто сложени срцеви мани кои што се и ретки на светско ниво, и во литература се опишани повеќе од 180 типови на вродени срцеви мани, и за сите тие има повеќе од 240 техники, оперативни техники. Во однос на симптомите кои што се карактеристични, тие се не може да ги поделиме во различни периоди.
и различни се. Симптомите во новороденичкиот период може да се слушне уште во родилиште срцев шум или пак може да има модрило по целото тело на новороденчето и тоа да биде мотив за широки исследувања. Што додека престојуваат со мајката заедно. Да, апсолутно. Значи сите новороденчиња се прегледуваат повеќе пати од педиатрите во родилиштата и доколку се слушне или доколку се постави сомнеш, следно ние го земаме пациентот на нашиот оддел, правиме комплетна анализа, сите пациенти кои што ни доаѓаат се подвргнати на комплетна лабораториска микробиолошка анализа, ЕКГ запис, ехокардиографски преглед, доколку има потреба се прави компјутерска томографија, секако доколку станува збор за сложена срцева мана, правиме и катетеризација, диагностичка катетеризација кај пациентите, значи тоа се може да се каже во редовите на светските протоколи. Така, во однос на, се извинувам што ве прекидувам, во однос на минатото и денеска, во минатото беше и многу поголема смртноста на предвремено родени бебиња, особено со вродени некакви срцеви аномалии. Денеска, кога медицината отиде многу напред со тоа и технологијата, навистина се продолжи, да речам, се зголеми бројот на бебиња кои успешно се го стигаат онај чекор со останатите други бебиња кои што се родени без вакви аномалии, без вакви проблеми. На што се должи сето тоа? Па токму на медицината напред. Еве сега веќе на 31 јануари нашиот оддел ќе направи 11 години постоење. Претходно пациентите биле испраќани надвор од границите на нашата држава во соседните држави за оперативен третман. Со оглед на тоа дека бебињата кои што се раѓаат со особено сложени срцеви мани веќе се со одреден степен на недоволна на ослабено срце, значи транспортот од едно место до друга, од нашата држава до друга држава, значи е секако многу ризичен и важен и земање на драгоцените часови на тој пациент. И поради тоа имало голем број на смртни случаи, затоа што децата не можеле да дочекаат да стигнат до кардиохирушки педиатриски центар. Ви имате комплетно опремени транспортни возила, со кои што навистина во ниедна секунда не му е загрозен животот на бебето, напротив, со најсовремени услови кои што ги нема на друго место во нашава земја, ги има единствено Систина, така нели? Успевате да спасите многу животи и да дадете шанса за многу бебиња со сериозни срцеви нарушувања. Апсолутно, да, тоа е нашата работа и едноставно немаме лимит, тоа е нашата мисија. Така, влегуваме во сезона на големи вируси, кои што верувам дека не ги штедат ни дечињата со срцеви заболувања. Каква превенција можеме да направиме тука? Да, исто и за вирусите, значи тоа се многу честа патологија, многу честа причина за посета на лекари. Нашите пациенти не се за жал поштедени од респираторните инфекти. Бевме сведоци на коронавирусната инфекција, видовме како брзо се шири. За жал, сите респираторни вируси имаат силен тропизам кон респираторниот епител, не ги гледаме, многу лесно се пренесуваат со зборување, кивање, кашлање и во просториите каде што се затворени, каде што нема проветрување, се зголемува концентрацијата на вирусот и према тоа многу лесно се шири, а од друга страна пациентите кои што се дали се новороденчиња или доенчиња во првите 9 месеци се заштитени од имунитетот на мајката и доењето, а потоа веќе имунитетот им се губи и треба да почнат да се разболуваат за да се го создадат имуниот одговор. А бидејќи има повеќе од 400 вируси, значи за да се сретне нашиот имунитет со сите и да создаде имунитет кон сите вируси, значи нормално дека често ќе се разболуваат. Додека пак нашите пациенти се дополнително, како да кажам, афектирани заради тоа што кога ќе се родат, често го губат времето или пак не можат да се вакцинираат ради одредени причини. Значи, не го имаат и тој имунитет, некогаш не можат ни да примаат мајчино млеко, значи дополнително имаат фактори кои што помагаат во полесно ширење на болеста. Потоа, како што ви ги кажав, овие синдроми, Даунов синдром и Ди-Џорџ синдром, значи самите пациенти се раѓаат со имунокомпромитираност,
и останатите дополнителни фактори како хипотонија која што ја имаат допринесува и како од една обична банална инфекција која што ќе започне со носето или со грлото да се прошири во долните дишни патишта, па неретко се случува да има потреба покрај конзервативниот третман со антибиотици, кортикотерапии, бронходилататори да треба повторно да се врати на механичка вентилација. Во однос на препораките, значи од неспецифичните препораки секогаш советуваме да се избегнуваат колективи, значи каде што има мали места со многу луѓе, избегнување на зачадени простори, значи да нема никаква експонираност на дим од цигари, престој на чист воздух, што подолго престој на чист воздух, хигиена на домот, проветрување редовно на домот. Од останати терапии препорачуваме редовно земање на витамин D и витамин А кои што помагаат во подобрување на имуниот систем и во оздравување на епителот на респираторниот тракт. Потоа, поради тоа што овие што ви ги набрав пациенти и останати прематурни пациенти кои што подолго време претходно биле на механичка вентилација имаат веќе оштетување на дишното стебло или имаат бронхопулмонална дисплазија, за тие пациенти разболување од респираторен синцитијален вирус би било можеби и фатално, па поради тоа препорачуваме рано набавување на вакцината за респираторен синцитијален вирус и аплицирање рано на таа вакцина. Потоа, кај имунокомпрометираните пациенти, антибиотска профилакса, инхалаторен кортикотописки препарат и секако некои од останатите имунолошки препарати кои што би го подобриле имунитетот на ваквите деца. И не престанува толку време колку да ви се заблагодарам. За жал би зборувале ние уште многу долго, Слободанче, нели, но времето е толку, имаме и многу други содржини. Да. Поздрав до целиот тим и верувам убаво објаснување од докторката. Одлично, на еден едноставен јазик и навистина со едни совети корисни за сите родители. Повели Слободанче. Благодарам Сузе и благодарам на гостинката.